Безбедносните сили на Македонија, односно Армијата на Македонија и полицијата во нова акција на јужната граница. Интензивно се работи на поставувањето на двојна жичена ограда на само 5 метри од веќе постоечката долж границата со Грција и создавање своевидна тампон зона меѓу првиот и вториот ред ограда. Истиот ќе биде поставена на 37 километри. Од јануари до вчера регистрирани биле околу 5500 илегални премини на мигранти кои се спречени да влезат во Македонија. Создавањето на оваа тампон зона помеѓу двете жичени огради овдека кај Каменот 59 се очекува да ги намали ризиците од економските мигранти и нивното диво влегување на територија на Македонија. Безбедноста на македонско тло во изминатите неколку недели е засилена и од полициски службеници од неколку држави, кои испратија свои претставници во земјава токму со цел спречување на илегални премини и транзитирање кон север од страна на економските мигранти. Во иднина се очекува да пристигнат и австриски полициски службеници на јужната граница. Австрија сериозно размислува за испраќање на европски полицајци и војници на македонско-грчката граница кои би помогнале за нејзина поефективна заштита и регистрација на бегалците. На неутралната зона на границата, односно кај Каменот и 59, и денес беше видлив поголем број на автобуси кои превезуваат бегалци до Идомени. Не се знае колкав број бегалци чека на грчка страна за влез во земјава, но и денес од Центарот за управување со кризи, со информација дека се додека Грција контролирано ги пропушта бегалците во помал број, нема да има никаква опасност од конфликти на македонско тло.